Штипскиот универзитет Гоце Делчев денеска го промовираше деветиот каталог на изданија. Лилјана Колева Гудева, одговорно за издавачката дејност, вели дека традицијата за издавање на каталог продолжува и оваа година, која ги содржи сите изданија кои биле публикувани од минатиот патронен празник до оваа година. И можам да се пофалам дека издавачката дејност во последните години бележи и како добар напредок. Електронската библиотека последните години се обогатува за околу стотина електронски учебници и учебни помагала. Овој каталог содржи вкупно 152 изданија, од кои што 37 учебници, 60 скрипти, практикуми, околу 14 периодични изданија, така да можеме да се пофалиме со тоа што е сработено во минатата година. Во рамките на овој настан, Штипскиот универзитет Гоце Делчев ја доби донацијата од Тодор Кралев, професор емеритус. Неговата ќерка Наташа Кралева вели дека донацијата од 200 стручни книги од незиниот татко се подаруваат на Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев, а ќе можат да ја користат студентите со што ќе се запознаат со неговото 47 годишно творештво. Неговите дела се од областта на индустријското инженерство и менеджментот, така да студентите на факултетот за инженерство, економскиот факултет ќе можат да имаат огромна корист од овие негови дела, но и сепак и сите останати и колеги и студенти кои што се заинтересирани за изучување на овие две проблематики.